Благодарам, почитувана претседателка. Благодарам, почитувана колешке Даути, на репликата која што ја дадовте. Во главно, вашата реплика се однесуваше во делот на образованието на младите, бидејќи ова е ресор кој што го опфаќа Министерството за образование. Ние зборувавме за амандман кој што ги опфаќа младинското вработување, мерките за вработување на младите, но не и се, ќе бидам еве навистина отворена, бидејќи сакам да се дискутира кога се однесува по однос на образованието и науката. За мајката не правиме никаква дискриминација по однос на студентите по ниеден основ, за ниту една мерка, ниту се споменува нешто такво, но факт е да се каже, го споменавте неколку пати Универзитетот Мајка Тереза, убаво е да се потсетиме дека со буџетот за 2025 година токму Универзитетот Мајка Тереза, од сите универзитети, проверете ги ставките, доби рекорден износ на средства во висина од 34 милиони евра, што е исчекор како никогаш досега за вложување во Универзитетот Мајка Тереза. По однос на сите останати универзитети во овој буџет имаме исто така вложување и унапредување во секој еден универзитет кој што го напоменавте. Благодарам.